Талешнет вести. Матурантите од Средното општинско училиште „Ацо Русковски“ ја прославија својата матурска вечер. Тие продефилираа по градскиот плоштад, пленејќи со својата убавина. Беа поздравени од огромниот број на граѓани кои излегоа на градскиот плоштад да им оддадат почит. На плоштадот од страна на општината беше организирана пригодна манифестација, на која матурантите ги поздрави претседателот на Средношколската унија Тамара Цикарска. И момент кога се среќаваат зрелите погледи на оние кои пред четири календарски години со детски чекори го започнаа патот кон ѕвездите. И еве не, стигнавме уште пред да тргнеме. Беше тоа ден кога на дланка носевме сѐ уште неотпакувани сни, а чекоревме со пламени чекори, влегувајќи полека во едно друго време. И денес, кога имам 1000 зборови за кажување, не успевам да ги опишам тие мештателски погледи. Нивните очи беа исти како моите. Во нив јасно се гледаше дека две-три капки восок беа доволни да не натераат да се откажеме, а ниту една цела свеќа не успеваше да ја осветли упорноста во нас. Од наизглед произрачната збирка на барање и наоѓање научивме многу. Научивме дека линијата помеѓу успехот и разочарувањето е премногу тенка, а патот до светлината е мрачен и тежок. Научивме дека не е важно она што поминало и што имаш пред тебе, туку она што го носиш во себе. Научивме дека натпреварот не се добива ако се исфрли топката од игралиштето. Правевме грешки, зборувавме со странци, посегнувавме по затворени врати и правевме чекори кои не знаевме каде водат. Дозволивме да се случуваат убави, но и непожелни настани. И пак продолживме да одиме, затоа што знаевме, ниту едно чувство не е конечно. А денес, затворете ги очите и оставете сѐ позади вас. Само чевлите скиталки нека чекорат во место. Веќе е време некажаното да биде најгласно изговорено. Скршеното нека биде без звук поправено. Повредениот нека шири насмевки. Клетникот да простува. Виното нека биде храна на влюбените, а старите спомени нека бидат нови столбови на нови приказни. Градоначалникот на општина Берово, Драги Наџински, им посака успех во понатамошните предизвици во животот, кои стојат пред секој од нив. Тие се нашите сограѓани кои поминуваат во втората доба. Доба на зрелост. Доба кога тие самите можат да донесуваат одлуки. Нека им е со среќа, нека се веселат оваа вечер. Честито матура, драги ученици! За крај на свеченоста беше приреден спектакуларен огномет, а потоа матурантите се упатија кон ресторанот и ја започнаа големата забава.